добро да се разговара, бидејќи сметам дека во Република Македонија од определени центри и индивидуалци долниот праг на летвата премногу е спуштен. Секој политички чинител, секој пратеник, министер, јавна личност има право да има свој имидж, има право да има своја комуникација, политичка комуникација и со граѓаните или преку вас медиумите и со политичките ривали, но долните граници мора да се почитуваат, како што кажав примерот, бидејќи тоа го гледаат оние кои што не работат секој ден заедно како што работиме ние. Во оваа публикација има повеќе од бројки и зад неа стојат навистина 9 месеци работа, илјадници следени говори, вести, објави на разни чинители и една порака што се издвојува е дека ако една петина од јавниот говор е штетен, тоа не е само политички проблем, тоа е наш заеднички предизвик, тука се мисли како општество. И сметам дека денешниот ден, затоа кажав, навистина, сметам дека можеме многу и да размениме искуства, можеме многу да научиме и можеме да придонесеме кон она што значи минимални стандарди на комуникација.